too seriously. Овде снима. Зашо прво зборим? За вашето изкуство се рели. Appropriate. Поблиску си до себе си, поблиску си до животот, некако се е живо во Бавчата. Значи, грудка земја е многу пожива него било која програма и било кој проект што сум го направила. Присутен си, едноставно си присутен. А предходно решаваш големи работи, а не си дома. Едноставно ја губиш близкоста, бидејќи си премногу време зафатен со големи работи. Е, ова се мали работи, ситни работи, нема да го смена светот, но нашиот живот е далеку по квалитетен него пред неколку години. Природата не можеш да си арогантен. Ово они немају. Јас сам дошао мирно да гледам луѓе во очи, дали е полиција, царина, инспекција, дали сте ви. Знаеш, добра ми е мисла у срцу и уму, и ви то видите. Ја причам нормално, без калкулација. Е, ови то немају. Моќници, политичари, они су... Знаеш, погледа сад ово. Види ми како сад седимо. Ми дишемо. Простор је изнад нас, небо, прелепо. Ваздух, чучер. Ови кучићи, петлови који се чују. Ово лишће, цвеће. Ovi lešnici, oni to nemaju, zato što polis, kao što smo učili, znači grad, država, polis. Stanovnik grada, države je politis. Sve što se tiče toga polisa je ta politika, politika. Sve što se odnosi na život grada. Grk i Rimljanin nisu osobenjaci. Grk i Rimljanin nisu Dejan, nisu Goran. Oni su grupa. Nema individue tu. U kom slučaju ti si konstantno u pozi da ugodiš društvu, merilima društva, da te ne bi osudili, da te ne bi iz grada izgnali, što je bila gora uvreda nego da su te ubili. And society doesn't want man to be free. Society does not want man to be free, because freedom means disorder. Revolt means disorder. Revolution means disorder. So society says forbids that. But man is always seeking freedom. Ова перспектива си можел поинаку да ги помениш тие 4 години. Дали си имал друг избор или
jednostavno. Мојата прва љубов е сигурно Звезда по спортот. Прв пат ми ја наметнале Звезда како фудбалски клуб, кој имав 4-5 години. Кога Пикси потпиша во Звезда и ми стана идол фактички како фудбалер, пошто многу пратев фудбал, многу ја пратев Звезда, бев звездаш во тоа време. И откако Југославија се растори, кога станавме самостална држава, која Звезда беше шампион, европски шампион, а сепак Пикси како личност ми остави така посебен шмек. 88 година бев на градски стадион во Скопје, Вардар Звезда. Секавам на него кога излезе во дело, на теренот пред утакмицата, и реков, ја сакам вака. Али тоа сум го сакал ракомето, сакав и што гаш ракомет да играм. Значи, јас ке излезам некој ден вака на сала да ме гледаат сигурно. Man is always seeking freedom.
freedom merely outwardly in relation to the social structure. Therefore, it is a revolt against society, but not a revolt against the inner psychological structure which has created this society. I don't know. Yes. Therefore, genuine radical is it's concerned within the human being. Yeah. Within the skin rather than within the framework of the social law. Let's talk about things. You cannot, not do. Dali su mi ime Goran, pa i zato i volim planine, verovatno u nastavku, a prezime Arsić, koji mi je mnogo milo, jer su mi preci bili izrazito hrabri ljudi u svim ovim balkanskim ratovima, u prvom, u drugom. Jedan deda bio vojvoda, drugi bio herojčina, otac mi bio partizan protiv fašizma i Nemaca se i nacizma se borili svi na svoj način. Nana je u tome svemu stradala, očeva majka, kao i tolike druge naše babe. Ja verujem da čovek da bi bio čovek. Ne može drugačije osim da se oslobodi neznanja, svojih zabluda i ako nije spreman da potegne mač. Što je to metafora? Za pravdu. Kad neko strada, nepravedno strada. Ja kad se meni nanosi nepravda, ja ćutim i trpim. Ali kad su mi se ova deca žalila, ja sam stao uz njih. I velika je cena bila toga. Ali ja bih to ponovo uradio. Nikad se nisam pokajao, niti ću da se kajam. Најголем момент кој што ја означи мојата животна патека беше моите магистерски студии во Сараево. Сараево беше туку што излезено од војната. За мене најголем впечаток остави жените од Сребреница. Тоа беа жени, мајки, сопруги, керки, кои што ги има изгубено своите роднини. Моментите што ги проживеав со тие луѓе, и на тие места го определуваат човекот и неговиот животен пат. Исто така ме определија и мене и јас во тој момент одлучив да работам работи кои што исклучиво ќе придонесуваат за доброто на мојата земја и на моите сограѓани. Едноставно, после сето искуство во Сараево, не можев да се замислам да работам некоја бесмислена работа и бесцелна работа, чија што цел е да земам плата. И тогаш, кога се вратив, почнав да бидам активна во граѓанскиот сектор. Детството, љубов, радост и игра. Ова значи почеток. Ме враќа на некои спомени како дете. Овие маркови кули ме подсеќаат најмногу на тие детски игри од мал. Од кога знам за себе, знам за спортот фактички. Или мојата генерација на деца што бевме, беше генерација која што пред се имавме игри на двор. Имам... Бака, како меморија ми останува и клучот околу врат со врвка и играње до доцните часови. Детството.
sadanje, trčanje, upadne. Italija, Island, Španija, Portugalija, Švedska i Romanija. Моментот е битен. Сакав да се отвори земјата да пропаднам готово. Сето тоа детство, сите тие игри, можеби, сето тие доаѓање тука на морковите кули, прошетки тоа, тие пријатели, фамилијата, успесите, победите, титули, индивидуални, колективни, ми пропадне во земја. Само си реков дека све било џабе. Слушнав тоа. Па никаде до после притвор ќудевме. Одматернавме, не се качевме до горе воопшто, до после притвор ќудевме сите. Тројца. И, значи, скоро се го исклучив моментот дека Кали не е позади со нас во кола. Што многу ми е, криво, што беше тоа така, ама толку е тоа некој... Тогаш кој пат видов што е шок, у ствари. Шок кога сите сетила ти се блокирани, кога не можеш ни да размислуваш, не гледаш, не слушаш, ништо не можеш друга информација да примам во моментот. Таа беше и точка. Down, back up.
Daj, bre, da udarimo po jednu. Aaaa, vidiš, imaš merka ti ga, a? Ajde, živjeli. Ajde, živjeli, maestro. Ohohoho, jaka. Ova vena spravi, brate. Ušte jedna saka? Da. Ušte jedna da mu ne? Vidiš, kako su vrzen. Kako si? Vrzen. Vrzan? Se okajiš. A se okajiš si vrzan na noze? Da. Kaj ideš? Da. Se okajiš? Zašto? Ajde, ispresi. Tak. Ti mi kažeš nešto ti se... A ti je da ne? Da ne mu izbjegaš, se mlave to, da? Trećak slušaj. Tatko mi kako me brzval, sam kajem za da ne mu izbjegam. Sportist znači otkazivanje od mnogo raboti, fokusiranje na sebe. Ja se ne pamtam da sam propuštao trening. Znači nemam bez razlika i na bolen i na da ne sam propuštao. Znate, kada se navratim na prethodno to, vrhunski sportist to je to. Mora da se otkažeš od sve. Zašto niko vrhunski sportist, ni predsjedatelj, ni trener ne go prašao kako stanao sa balje, koje probleme je imao. Nikakvi problemi, znači nema problemi. Moja ta majka počina po dva dana igra utakmice za tatko mjesto. Не да никој не ме прашал туку, немаш време за такви работи, немаш време за кукање, за жалење. Почнуваш, значи животот продолжува и почнуваш. Тоа е врвен спортист. Не знам колку другите знаат, меѓутоа професионализмот е многу тежак, поготово на еден спортист, кога навистина ќе се одлучи да живее така. Имаше највеќе со жар зборува кога му зборувате за спорт. Ние сите други како деца сме воделе дневник, а он водел спортски дневник, па така има запишано кој кога дал пенал, кој има жолт картон, кој има две минути на највеќе на Звезда, меѓутоа и на други утакмици. Така да целиот живот му бил околу спортот. Од две години тренирал ракомет и можеби до некаде му било наметнато затоа што неговиот татко бил ракометар и репрезентативец. Неговата мајка била многу позната шахистка, меѓутоа потоа се одлучила да се посвети на семејството и на фамилијата и секогаш го зафркавам дека затоа бил центар, затоа што играше на таа позиција, затоа што го имал квалитетот од мајка му да знае како да ги постави играчите на терен и го имал квалитетот од татко му да може да препознае кој кога треба да нападне и како. Значи, еден обичен и нормален живот на еден спортист, односно како треба да изгледа, се до моментот кога други одлучија дека треба да се промени. Мислам дека живееме во многу суров систем и за жал како што поминува времето, не гледам дека тоа се подобрува, дека станува подобро. Веќе 20 години сум активист, граѓански активист, работам на различни проекти со единствена цел да создадеме нешто подобро, да се направат позитивни промени и промените се минимални, а во меѓувреме неправдите се зголемуваат. Ова што е? Да. Да. А јас сум, срамота е да не знам, пошто машински инженер, ако не го провалам, што би било, не знам. А делува и обиста машина, а? Да.
Ова или некоја твоја комбинаторика, или е на Чичко Трајче изум за струја нешто? Зашто? За? Зашто служи. Зашто служи? Да. Вака да ги заебаваш гостите. Тоа следи то. Не знам, брат, за кога може да служи на вас. Jedan istinski vitez ili istinski majstor borilačkih veština neće tek tako da izvuče mač. Ako neko njega napada, on će da ga moli da prestane, da se... Znači, što ga više napada, ovaj će da se povlači. Jer ne želi da bude agresivan. Osim kad baš bude primoran. Kad kažemo oružje, na to mislim. Kad budeš primoran, kad pitanje tvog dostojanstva i pravde bude saterano u ćošak s ciljem da te neko potpuno uništi, ti moraš ne samo da izvadiš mač. Ti ceo mora da si mač. Ja sam govorio da su država i crkva licemeri, jer su zataškali dečije suze i muke, nije to jedno, dvoje, nego mnogo više dece, dečaka, zarad viših crkvenih i državnih interesa. Ja ne želim da imam s njima ništa. Bog u koga ja verujem nije to. Prolazili su mi i bes, i ljutnja, i razočarenje. Znaš, to se mešalo. Ti spavaš, pa se budiš, pa se cimaš, pa meša ti se da li je istina, da li je java, da li je san, šta je. Nije to bilo lako. Nakon tih nekoliko prvih meseci psihosomatike i povraćanja muke, ali ja ništa ne povratim, ja nemam šta da povratim, znaš. Povraćaš svoju mladost koju si u to uložio. Povraćaš razočarenje. Tim veće što sam ja bio oduševljen, očaran tim velikim ljudima u Srpskoj crkvi, velikim teolozima, i oni su mi se, prvo mi je to bilo bolno, a onda su mi se zgadili za uvek u svojoj bedi, ma koliko da su navodno veliki. Ото доаѓа моментот на тој прелаз од 2 минути, кога ти се менува целиот живот и сликата за себе, затоа што доаѓаш во Битола како најголемо засилување на Еврофарм, оправдано, затоа што предходно имало период кога беше најдобар стрелец во Романија и беше првиот капитен што освоил челенџку, потоа доаѓаш во Битола, сакаш да го оправдаш тоа, и во сезоната каде што јас мислав дека ќе блесне, ќе биде најдобар, му се случи допингот. И така, од најдобар стрелец стануваш најголем криминалец. Не можеш да поминеш лесно преку ова, поготово во ситуација кога знаеш дека ништо не си зема.
Затоа што да сум бил некој конфликтен спортист, кој што го сакал најкниот живот излегување. Да сум бил виновен за тоа да сум ја направил таа грешка, онда би сфатиле како ете што се случило. Али кога ќе бидете сосема спротивно од ова што го кажав, кога сакате све природно да поминете, земате додатоци во искрена на природна база и онда гледате дека тоа природно не е природно. Дека живееме во некој систем каде што знаете како кога веќе докажав, видов дека све е лага. Дека не треба се верува на ништо што можеби што читам и што гледам или што јадам или што купувам. Тогаш се разочарав. Тогаш можеби не ни се гледав себе се што може да се случи, него што се случува општо со луѓето. Кога во животот не сум никогаш не сум бил ни никаква прекршочна пријава, сум немал ни сум модел ни за возачка или за пијан или за тепачка надвор, никогаш не сум направил такво нешто. Онда се соочувате со нешто каде што морате да одите на суд. Каде што се се случува споро, 3 години поминае, доста споро, докази, анализи направени, акредитирани лаборатории. Ке кажа мојата слава точка Калина бијазел. Одека живеехме во Романија, имаше некоја представа и слика за мене како многу успешен спортист. Ај да не се фалам, некој спознат. И беше како дете така горда на својот родител. И наеднаш кога веќе има при рака мобилен телефон и ги чита тие социјални мрежи, гледа дека незиниот татко не е тоа. Сега имате момент кој треба да му објаснувате што фактички е тоа. Кога ќе ве праша на вечер. Дали си добар? Дали е добро? На место што? На место тоа си го пун. А кој ти го преднесе тоа да го преш? Европска унија? Па тоа е најстрашното. Јас сам си предложих да го правам пред неколку години. И го направив све кој што треба. Арно, ама тие бара уште и уште. Не си го направил ова кој што треба, а тоа не е... Ја правив пак некои телевизијски филмови за нив. А кој е главен? Во Европска унија? Еден Аиво Орав. Така се. Покажи му на него, бери ти со мене ќе снимаш филмове и дај му да работи. Ке му дадеш да работи по цел ден да пишува и ќе му викаш ова не ти е добро и не ти е добро и да му биде добро. Пони ти па како така ти право? The European Union is glad to support you. Tell us about your project. Тоа беше нагомилано, не беше само ради тој еден проект. Едноставно, предходно се гомилаше притисок и... Јас почнав да чувствам многу неубаво да се чувствам, значи психички, да не можам да спијам. Да се будам во сред ноќ со... Значи, да имав јас друга причина за таа моја аксиозност, немаше да се будам во сред ноќ и да мислам оваа буџетска ставка не ми е средена како што треба. Значи, јас се будам со такви мисли, прашања кои што ме мачат од работа. Тануваше збор за еден проект, долгогодишен, тригодишен проект. Кога го аплицирав тој проект, имав едногодишно дете и мислев дека ќе е добра прилика, 3 години да можам да сум посветена на работата. Да земам нели континуиран хонорар, бидејќи во проектите најчесто сте ангажирани по неколку месеци. Ова беше прв пат да имам сигурност дека ќе бидам ангажирана 3 години, но за жал таа приказна се претвори во хорор, буквално. Еден долготраен 3-годишен хорор.
Ама... Тотално сме го му напишем, што треба. Двете работи ги имам. За тоа само ова проблешам. Можеш. Имав проект со Европската Унија и од тогаш се сврта за едно 270 степени. И дај. А од друга страна ќе ме занима што ми се деси. Зашто? Значи ја од весел човек, како се ја малио да ми вика дома, ој, зашто си лјуд така? Ја не сум лјуд. Ја го нафацувам сила. Нешто. Што ја не знам дека ми се лјуд. Не си лјуд, ама ансиозен се лјуд. За тоа што ти... Али имаш ансиозност, но таа ансиозност се решава. Може, али ја немав. Можам да кажам со сигурност 5 години. Може би и повеќе. Таква една несигурност ми развива и некако ме руши, како да кажам. Значи, тоа што сум, го руши. Не можам да кажам да, како човек и како професионалец. Наместо после толкава работа, значи толкава години работа и труд, и ти да не знаеш како да одговориш на едни, а прашањата се, у принцип, чудни. Глед, значи, ние направивме парте social advertising во 99-та, 2000-та година некаде. Социјалниот advertising е единствениот advertising што смее да пости, што има оправданост да пости. Све друго е чиста манипулација во рекламата. Тој фрајерот на Публицис каже еднаш дека ти за да продадеш нешто мораш ти да веруваш во него, ти да бидеш уверен дека производот е таков, па за да можеш да го продадеш. Малце е тешко тоа, кога знаеш дека продаваш газиран пијалок со 17 врекички од 5 грама шекер во 2 деци таков пијалок, не можеш да тргнеш од вистинското место за да го испромовираш како што треба. Нашиот бенефит или бенефитот на социјалниот адвертајзинг е што наистина имаш прилика да внесеш теми во обштествената сфера за кои што малку се знае. Ми прекрасни се јасности што може да се донесат кај обичниот човек. Знаеш, кога сме на семафори гледаме ромче, кое што проси, абсолютно во него не ја гледаме повластеността на нашите деца што се дел од образовниот процес, имат можност да бидат тоа. Таткото на малиот што ја подал раката, дедото негов, а и неговите деца ја немаат таа можност. И тоа е една страшна работа на која што воопшто не помислуваш. И сега, работејќи со УНИЦЕФ, со ИОМ, со USAID, со ОПСЕ, имавме прилика да се прво да се запознаваме и да растеме со една таква одржлива, би рекол, филозофија. Така? И тоа е една пријатна работа. Тоа е пријатна, креативна работа, од која што, правена од место, од која што знаеш дека правиш нешто добро во обштеството. И онда бам, се случува проект со Европска Унија. Не очекуваш дека ќе добиеш такво прашање, например. И стварно не знаеш како да одговориш на прашање, дека, например, си трошил за канцеларијски трошоци, ти требал да трошиш 3000 на месец. А ти си ги потрошил 6000 за два, практично за два месеца, избирно, нели? Ама не си ги трошил 3000 па 3000, но 6000 за два месеца. И ти треба да се мачеш и се мислиш дали одговориш како дадеш е точен. Значи квиз. Значи тоа се лични толкувања, значи преписки на мејлови, немаш јасно опишано нешто што треба да го следиш и урнек кој што едноставно треба да го почитуваш и да го следиш. Не, затоа што може да се толкува на повеќе начини. Затоа што секогаш имаат одговор. Секогаш кога ти ќе кажеш нешто, добива до тие праќаат одговор. Значи каков таков, кој јасен не јасен, ама добиваш одговор дека, а најчесто одговорот е дека не си го прочитал убаво договорот. А колку може да трае таа некоја преписка или агонија околу некој проект? Па многу. Нашето искуство, едно од искуствата е, траеше 5 години. Ритм на време.
10:12. Почитувани слушатели, следејќи ги трагите на едно писмо, колегата Марко Илковски на магнетофонска лента ја запиша животната приказна на скопјанецот Христо Донев. Слушнете. Се упатив во семејството на 32-годишниот скопјанец Христо Донев. Во писмото ни пишуваше дека боледува и ги чувствува сите последици од церебралната парализа. Со неговата мајка Марика и таткото Трајче, пензионер, ме дочека седнат на креветот во собата. Ко Господ му дал дарба да мисли, смислува, размислува, да проектира до совршенство. На училиште не одел, а сепак добив оценки, научил да чита и пишува. Храбар, интелигентен, оптимист во секој поглед. Може, што другите не можат. Негов учител бил таткото Трајче. Уште мал прво одделение, мислам, кога одеа децата. И татко му купуваше книги, он задачи му даваше на листу да пишува. Све, мислам, вака, нели, што требаше да учи. Прво пишуваше со моливче малечко, и то наопако моливчето ги го држеше, така пишуваше. Со тоа со држењето не можеме ништо да му помогнеме. Тој самиот се прилагоди како знаеше. Му задава задачи, се бале од вечер кај дојдам. Сум бил строг, али он имал повеќе од колку што требало, имал мерак, да речем. Во тие години имаше ли, проявуваше ли висто интерес за нешто друго? Не дајте на телевизија, пошто не може он да игра со детство, да издегло. И го засека шахот. На турнири почна од 82 година. И од тогаш наму, еден од најдобрите шахисти порано во бивша Југославија, во тој дописен шах. Со тоа што стана шампион на бивша Југославија, стекна право да игра и на светско првенство во дописен шах. Христо Донев научи да чита и пишува, научи да игра шах, стигна до светските великани. И сум превод од дописче. И ние не се откажаме 12 години, ама се има крај. Агенцијата го игнорира тоа. Не се слага и дава жалби. Една се одби, па друга даде и се уште не се откажува од жалбите. А судот го игнорира. Како може тоа судот да го игнорираш? Несватливо, не знам. Искрено, како адвокат, ирелевантно ми е дали Христо Донев ќе го оствари своето право преку законски измени или преку овој случај, битно е да го оствари човекот правото, бидејќи стварно го заслужува. Меѓутоа, како и да е, доколку ние во оваа постапка не успееме, според мене тоа ќе биде општо пораст на институциите, пораст. Наместо сами да го најдат институциите и сами по службена должност, а имаат таква можност, да го потикнат да добие такво национално спортско признание, тука значи се наидува на еден став како може, не може, па законската регулатива бидува, не бидува. Ваквите моменти, ваквите случаи, секогаш влеваат она страв дека ќе се изгуби надеж во право или правда. Thank you.
Mnogo sam proučavao Stari Zavet, Staru Grčku, rano hrišćanstvo i celu Vizantiju, srednji vek. I video sam da je kontekst licemerja zastrašujuće velik i da je prepun detalja. I da je to jedan sistem strašno dobro razrađen. Demonizam, u stvari. Upakovan u veru. Najperfidnije obmane su na nivou religije. Ma koje, svuda je to isto. Kao što su neki Jevreji, dobre Jevreje, proroke, proganjali i ubijali, kao što su neki lukavi, pokvareni Grci, dobre Grke, proganjali i ubijali, tako isto bilo i kroz Vizantiju. Jer njih ne zanima istina, njih zanima moć i vlast. Brate, ne. Mili, ti ne možeš da razmišljaš kao normalan čovek o nenormalnim ljudima, vidi. Sad ćeš ti potpuno normalno, kao pošten i častan čovek, da kažeš šta će jednom episkopu, šta će mu još i još i još kad već ima veliku platu. Nema decu, nema ženu, nema izdatke, nema ništa, eparhija sve plaća. Dakle, kojim bi novcima kupovao decu, roditelje, i to su po pravilu problematične porodice. Ili je nekoholičar, ili je muka neka, ili je sirotinja neka nešto. Ne bi on tvoj i moje dete, jer zna da bismo ga ubili istog sekunda. Nego ovu decu koja su iz tih problematičnih situacija. I danas pare, sutra mobilni telefon, preksto nešto drugo. Deca su u njemu gledala Boga, oca, nešto najlepše u životu što su doživjeli. Sve do jednog trenutka. Okreni se, bit će ti lepo. Sećam se, neki su plakali, tezali vilice, crveneli, neki su se čupali ovako za kosu i o samoubistvu, samo što ne eksplodiraju. Ta deca su imala paklene dane, noći, mesece, godine. Za mene su te suze, te dece, radi se o učenicima osnovne škole i srednje škole, za mene su oni bili crkva. Za mene su oni bili crkva i ja sam uz tu crkvu stao. U nastavku je usledila osveta. Najpre zabrana sveštenog služenja, a onda i crkveni sudovi, tužbe, žalbe, procesi, raščinjenje. Onda su izmišljali da ja radim za albanski lobi, koji mi daje ogromne pare, da sam dilovao drogu sa Albancima iz Velikog Trnovca, da me je makedonska državna bezbednost preko ondašnjeg mitropolita Kumanovskog platila da pokrenem, da srušim stub pravoslavlja i srpstva zvani Pahomije, da onda primam zastrašujuće količine novca u Alfa Banci na Glifadi u Atini. I sve su lukavo demonski montirali papire kao dokaze. I to su sve prilagali sudu. I sudija me to pitao, ali istina je sila. Sve što postupatio, beže sa moj um. Niko i ništo ne spomna, nito pak mu čestita, nego deka... Deka živemo u nekoj sistem kada što... Jedna zvanična mantija nikada nije pozvao niko. Ušte, pogolem motiv mi dava da ne se otkažem.
jas nemajem milost, nego pravda. Како што кажав, три години јас не можев да излезам од тој круг и едноставно немаш веќе здравје. Значи, го изгубив здравјето целосно. Ја изгубив и волјата која што имав предходно да работам, да придонесувам тој природен импулс да правиш добри работи, тоа што нели се роди уште во Сараево. И излегов еден ден, значи, и сватив дека живеам на убаво место. Значи, излегов тука, ја видов бавчата, инаку ја имаме бавчата, нивата од секогаш, само што никогаш не сум ја приметила. И во еден момент реков, па јас не сум сиромашна, јас не сум обврзана да работам нешто што буквално ме загрозува мене и ми го зема целото време. А при тоа и не допринесува толку многу на крајот кога ќе се плати цената. Јас сум сега сигурна зашто баш нема му се случи. Во спортот многу често си исправен пред предизвик кој треба да биде решавачки. Чувствуваше дека има одговорност да ја истера работава до крај. Исто како што имаше одговорност низ многу моменти во неговата кариера, он да го шутне одлучувачкиот пенал. Другата страна е што навистина не знам дали некој оставил простор толку да му веруваат како што му веруваа него. Сите останати, од колеги до тренери, до, морам да напоменам, Романска федерација, за лично да му сејават и да му кажат дека се целосно на негова страна и дека знаат дека нема никакви шанси он да земал нешто, а предходно да знаел дека, односно да го земал свесно. Така да мислам дека се тие две страни кои навистина, ете, некој имал таков план за него, дека тој пат, тој треба да го изоди. Прво и најосновно е денеска, да не гледате противникот како се вика. Ни еден играч. Име и презиме да не гледате. Прошлата година ви кажав, ако обстанеме, награда ќе ви биде да играте со РФ Амисо Вардар. Така беше. Не ве дојде тој момент. Сега останува да уживаме. Значи не сакам да гледате ни публика, да не се гледате себе си, ни егоисти да бидете ни гол. Секој гол што ќе го дајме, сите се радуваме. Најна се качив на тоа скалило да станам тренер на прва екипа. Кога станав тренер првпат во Река Прилеп, кога видов кога се наредија децата така, си реков, ова бил Горан, 98-ма првпат, во прва екипа кога стана. Ова бил Горан во Прилеп, тој почеток, и сега ова е Горан првпат како тренер во Прилеп. Се видов себе си. Максимално одиграј. Јас имам една теза, природно е кога спортистите даваат голови и победуваат на теренот. Али можам да кажам, е прав спортист, треба да дава голови надвор од теренот. Тоа се случи со мене. Цела оваа приказна што се одвива 3,5 години, некако за мене беше една тешка борба, тешка утакмица, можам да кажам. Не од 60 минути ракометна игра, него од 3,5 години. Но, после 3,5 години, чувствувам како дека нешто околу мене, воздухот е сосема друг. Прошло е 10 целих година. Јавља се еден човек кој учествувал во томе. Глумио е да хоќе да... Он јас био грк, кога су владике ангажовали да на име фрилансера новинара реално описува ситуацију. И он је нама глумио добронамерност, а онда нас је потпуно оцрнио као најгоре клошаре, дрипце, алхоличаре. Он се јавља након 10 година и моли ме да се видимо. Јас сам се примирио, сабрао и сретнемо се ми. И он ми прича, у меѓувремено добио троје деце. Треће дете је здравствено проблематично. И он каже, ја сматрам да ми је то казна што сам неправедно према вама поступао. И онда ми је
rekao kad, gde i ko, na kom kompjuteru, u kojoj kući je montirao tekstove za novine i papir iz navodne makedonske državne bezbednosti. Sve mi je kazao to. I plakao je kao kiša, jer mu je dete bilo vrlo problematično bolestno. Чудо од оваа црна земја да излегуваат толку различни работи, видите? Значи, од истата земја... Ова уште топол од сонцето во него. Уште сонцето го има. Или ова. Имате салата, видите какви бои. А штом почнеш да ја допираш земјата, кога ќе почнеш да ја допираш, значи земјата, видите, тоа е живо. Тоа не е како компјутер, не е како телефон, живо е. Ова е све живо, има живот во него и во тој момент автоматски добиваш, влегуваш во медитација. Мене ми се чини така. Реч слобода. Некада се код нас изговарала и писала. Свобода, св. Она значи свој буди. Односно, немој да те нека институција поседуе, ма како се она звала. Немој да те поседуе нека идеологија, нека партија, нека... ne znam šta, sekta, jeres, nešto, budi svoj, svoj budi, to će reći diši, živi, celim bićem. Излегувате тука, тука е природа. Сонце, значи и да не е сонце, и да е дошт. Се си има своја смисла. Мислам дека Господ ги поставил работите да живееме со природата. А ние сме оддалечени од природата и тука настануваат сите проблеми. И после правиме проекти за да не доближат до себе си. Главна болест садашње цивилизација што прича о и не живи у. Али ова цивилизација е тако постављена да сада ово наше дружење испада као нека потпуна екзотика. A mi nikakvu egzotiku ne radimo, samo se kao ljudi družimo. Život od koji kakvo izvajde je go da živa. I zato nemam neka ideje da je od Boga. I kako tako je, sve ko štiva da go shvati. Kako je nešto, ne daje se da počnem i da se tudi ne ostavi svoj velik po globalnoj životin muzi. Nešto kao pustoš, nešto kao, a? Dobri ste. Okej. Okay. Ok, dobijaš projekt od EU, kriv si, brat, odmah. Znači, sve do deka ne se dokaže sprotivnato. To je najголемата болка stvari. Sprotivnato se dokažuva na крајот на проектот со финансискиот извештај. У меѓувреме те гледат како фрод. Тоа е навредливо. Ти бркаш некое партнерство, а у ствари, овој се што добиваш е една рутина и полза, би рекол, од организмот на администрацијата на Европската Унија. И тоа не може да функционира, значи, луѓето од граѓанските организации. Има секакви, окей, меѓутоа, оние што се со чиста мисла и чиста намера, едноставно им е приказната, приметила некако обществен проблем и се тоа ја реши.
страна гледа партнер, ами той партнер никога не гледа партнер. Така че това е много интересно. Перспектива си можел поинако да ги помниш тие 4 години. Дали си имал друг избор или... Што си можел да направам? Вероятно, едната работа што си можел да направим е да се разбудам. Wake up. Да се разбудам и да почнам да го живеам животот. Овај, да почнам да се радувам на мали работи кои што се тука околу мене. Така, се... Факт ја човекот во некој костец и при тоа заборава на животот, заборава на тоа што у ствари е важно во животот, и се фокусира на тривијални работи, на nonsenses. Whatever your nonsense is, just forget about it. Start living. Wonderful, wonderful life.